Денес имаме прва форумска сесија на која што учествуваат дел од граѓаните, компаниите и други институции кои што сметаме дека можат да дадат свој придонес во креирање на стратегијата за туризам на општина Газибаба за следните 5 години. Ова е еден многу важен стратешки документ за општина Газибаба, од кој што верувам дека бенефит ќе имаме сите заедно, односно и општината и сите оние кои што функционираат на наша територија, од аспект на привлекување на туристите на територија на општина Газибаба. Кои се приоритети на стратегијата за туристички развој? Тоа е една и од целите кои што сакаме да постигнеме со одржување на овие форумски сесии. Понатака, кога ќе биде подготвена нацрт верзијата, ќе имаме и јавна презентација пред граѓаните, така да заеднички ќе ги утврдиме, но јас можам да кажам како рамка во која што ќе се движиме, одредување на оние сите карактеристики што се на нашата општина од аспект на зголемување на туристичката понуда. И се договоривме да биде тоа реална понуда, понуда која што можеме да ја представиме пред туристите. Општина Газибаба, како една од општините во градот Скопје, располага со голем број на карактеристични локалитети кои што во следниот период малку повеќе ќе треба да ги промовираме, и од аспект на промоција на локалитетот како место кое што треба да се посети, и од аспект на креирање одредени брошури, одредени скрипти или информативен материјал кој што ќе треба да биде следниот период направен. Тука кај нас општината е препознатлива и по голем број на бизнис компании, карактеристични бизнис компании од аспект на прехранбената индустрија, кои што исто така се како повод за одредена посета на одредени туристички, односно гости кои што доаѓаат. Напоменав дека имаме туристички места, едно од нив е неолитското село Тумба Маџери. Тоа е локалитет кој што е музеј на отворено, стар 8000 години. Имаме многу карактеристичен пејсаж на Скопска Црна Гора со голем број на стари верски објекти и во минатото доста од туристите ги посетувале, но сепак во следниот период можеби ќе треба да поработиме на мапирање, односно да сите тие потенцијали се стават во една брошура, соодветно да бидат обележани, постоење на соодветни патокази, и верувам дека овие места ќе бидат дел од туристичката понуда на градот Скопје и на Република Македонија.